Во Куманово е отворен младински центар кој е прв во државата согласно Законот за младинско учество и младински политики и стандарди како соодветен простор каде ќе се спроведува системска поддршка на личниот развој на младите и нивно активно вклучување во животот во заедницата преку неформално учење низ забави, волонтерски активности, менторство, информирање. Младинскиот центар се наоѓа во просториите на Мултикулти во населбата Тоде Мендол. На свеченото отворање присуствуваше премиерот на државата Зоран Заев, заедно со градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, директорот на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски. Со овој настан ја потврдуваме нашата цврста определба за вложување во младинската инфраструктура и за зајакнување на учеството на младите во процесите на креирање на младински политики и донесување одлуки. Со отварањето на овие центри, пред се сакаме да обезбедиме соодветен и безбеден простор каде ќе се спроведува системска поддршка на личниот развој на младите луѓе. Ова ќе го постигнеме преку неформално образование, менторство, информирање, неформално искуствено учење кое се случува во слободното време, низ учество во забавни и волонтерски активности кои ќе им бидат достапни на сите млади од општината. За нас како општина е голема чест денеска да се отвори првиот младински центар во државата токму во наше Куманово. Куманово е еден широк колорит и реален мултиетнички центар кој што го претставуваат сите заедници кои што живеат на територија на нашата држава. Мојсовски посочи дека овој центар е голем чекор напред кон градење на цврсти пријателства меѓу младите. Младите луѓе, колку и да зборуваат различни јазици, да припаѓаат на различни религии, тие сите имаат иста потреба, иста цел, да живеат квалитетно, да бидат исполнети, реализирани во своите професии. Младиот човек, дали е македонец, албанец, србин, ром, бошњак, влав, сака да биде почитуван, да добие шанса да напредува и да придонесува. Тоа Агенцијата за млади и спорт го препознава и токму затоа со голема радост и го поддржуваме овој младински културен центар во Куманово. Активистите Марија Крстевска и Нами Исаки посочија дека овој младински центар треба да биде пример за сите општини во државата. Тие се надеваат дека и во другите градови ќе се изградат вакви објекти, каде заедно ќе учат едни од други и ќе се развиваат на личен и професионален план.